Министерството за надворешни работи формално и потврдува наатина дека термините македонско, македонски, Македонија не се етничка или национална припадност, туку само државјанство. Во вербалната нота до грчкото Министерство за надворешни работи, во која министерот Димитров го информира дека се исполнети сите законски услови пропишани со преспанскиот договор, стои дека Македонија се согласила означувањето за nationality во кој ќе стои Macedonian citizen of North Macedonia согласно преспанскиот договор да се однесува исклучиво на државјанство, а не на националност или етничка припадност. Во духот на договорот, терминот националност на втората страна дефинирана во член 1 од договорот како македонци, граѓани на Република Северна Македонија, се однесува само на државјанството, а не го дефинира или однапред ја определува етничката припадност, етникумот како што тоа е пропишано во член 2 од Уставниот закон за примена на амандманите 33, 34, 35 и 36. На Уставот на Република Македонија. Премиерот Заев и шефот на дипломатијата Димитров со месеци упорно тврдеа дека со преспанскиот договор не само што не се бришал, туку и се зајакнувал, односно бетонирал македонскиот идентитет. Договорот го потврди и заштити македонскиот идентитет. Договорот го гарантира правото да се определуваме како македонци. Нема повеќе оспорување. Според членот 7 од договорот, македонскиот идентитет ги отсликува нашата територија, јазик, народ со сите атрибути, со своја историја, култура и наследство. Инаку во нотата се појаснува и дека македонскиот јазик е официјален јазик на земјата, признат како официјален на Конгрес на Обединетите нации во Атина во 1977 година. Целиот допис на 6 страници од официјално Скопје до официјална Атина, грчкиот премиер вчера го достави до грчкиот парламент. Како и на сите официјални документи од Македонија до Грција и на овој ставен е печат дека земјата од Грција е призната како фиром.